Добър вечер, дами и господа. Ева, сега ви снимаме едно кратко видео. Како ќе си купам авионски карти преко Travelord и ќе бидам платен за тоа со нашата бесплатна апликација. Со на Travelord апликацијата, која е бесплатна да си направим профил. Ева си купив тука карти за мајка ми и за татко ми до Женева. Картите коштат 97 франака двете и на тие пари имам 4 евра кешбек и 6 евра шопинг поен. Значи, скоро 10 франака на нешто што и така и така морав да го направам. Еве, до Женева карти. Сега ќе си платам и ќе ви ставаме на слика скришоп колку кешбек имам, колку шопинг поен. Значи, бесплатна апликација, кога ја користите, ви враќа пари. За сите информации, пишете ми инфокс, ќе ви формирам како може да си штедите пари на работи што и така ги правите. Поздрав и се гледам в следно видео.